многу битно да имаме парламентарна контрола врз одлуките кои што ги носи владата. Впрочем, еве видите сега, денеска имате изјава од техничкиот премиер кој што смета дека граѓаните ќе треба да и можат да се причестуваат со едно лажиче во вторник и дека тоа не е нешто страшно, дека нема да ги поремети мерките на целиот тим и на цела држава. Сега ние сме конкретно во изолација. Конкретно кажа дека државата не може да ги затвори црквите и... А може верски, кафаните? И верските објекти. Значи, а кафаните ако се регистрираат како верска заедница, например?